И позадно сите сме во Куманово со Томке, с Томи, от тета во Сумира Лошцам. И почнемо влог. Дојдов в магазино да снимамо песма. Хайде, ваше. Юсен Бол, дай ми го кешо директно. Джандари ловат, Юсен Бол. Ама не само што го изедов микрофоно. Ово изпочитувам нашиот медовар артист. Македонија е кеја прилеп во СЕДЖИБИ. Ашаш, јас сум претен, играм везе на ма презент. Као петел дојди че коли ме пете. What the fuck? Куманов кашем. Јас сам бивши јутубер. Јас сам. Ќе ме видели си јутубер. Топ, блеа, what's up, man? Вака да се гледам. Сите, ќе ве сме во Куманово. Мултикултурниот град Куманово. Име овде нема што да правиме. Овде мене, во тука сум, јас во тука сум. Веше ти од тука си, да? Да, локален, локален, дечко. Овде кој ти сум? Мај мај деси ме, сизи! Шо ќе биде овој? Значи, лудо... Не заборавно, иако сме на проба, али вечер ќе видите шо ќе се дешава. Утрој колор. Као као. Лето ми е. Као као. Се виѓе. Да само. Да одмор ми одмор. Мато само. Ти ме дели пола. Не си ми кус. Ту се врати школа. И му хрус. Фата! Ја ми треја саркова. Коќе не ради устам. Више не сам у нормал. What the fuck? Тоа не си испеал добро, не те подржаш. Не можам да не испеам добро, брат. Јас сум добар човек, добрите луѓето. Така, така. Бој без зло не мисли. Бој угор е плуга, на глата му паѓа. Така си. Си е емал гјавало, драво да си ги емал деца. Него ќе го барам за некој челендж. Може да се рабувам, што да се рабувам, може и нешто... Може и нешто за читање. Не, читам, бавен сум читање, ама многу толкува. Но поговорки, леве ги. Знаеш ли зашто е многу убаво да влогаш? Затоа што влогање ти е, брат, документирање на животот кој што ти е у момент. Никој нема да може никад да го прераскаже овој момент кој што е тука снимен. И ова ти е најдобра форма на запишување ствари. И кога ќе ме гледаш за 10 години, ја тебе кога ќе те гледам за 10 години, ова ќе биде многу јако. И ќе се снимаме за 10 години како гледаме ова. Тука. Да. Прво со мажот, следно со жената, со половата половина на... Цела фамилија, да си комплетен. Така си. На Цвечнај. Чекај бе, сте фунатор Петер Лука, синотка. Знам се, ја прекрасна. Со Ајнштајн ќе се снимамо за 10 години, Кике ќе биде и тука за 10 години. Секако ја мора да витнес да видам дека се случува. Така е, така е. 10 години ти пак нема да видиш толку стар колку што сме ние се. По 29, ја ќе имам 27 за 10 години. Ние ќе имаме 39. Да смениме на 12, бе. Разлика? На 12? На 12 години, место на 10. Може и на 10 и на 12. Два пати. Дил. Еве смо тука. Што правимо со вајб сега? Правимо, ке пеем. Сај мавој, чекај понаму бе на светло дојди и јас... А ја може да бидам. Ајде, едно живе ли, може да правим? Ај на за. Јас сум што бе? Чисто има, чинчено. Unboxing го сме Иван. Дејако, ви основно ги правим. Со она, со... Кикесо. Да. На вилјушка ги правим. Моја се паѓа у смоки бе, брат. Така? Не, няма моја која што се кеќе. Види, викам крап, видиш, дали са вие сите со сто... Чек. Ама, ајде, бе! Много яка ствар. Ми за мене, вакви за тебе. Дешко, за тебе има нешто? Нема, брат. Ще биде бој. Нема потреба. Мало сладко попланче од мене. Да, ни се допаѓа. Направи три. Мечин на ракфици за... Мене Кике и Иван, се надам да ги ви се допат. Ај за неја има! Поздрави што ти ја даде девојчето. Да, фала, бисера ми каже дека се. Поздрав за бисера. Со бисери. Ми нанижу бисери. Ти направам ја една таква со ластници, не можам да најдам на ластници. Имаш? Имаш некати животот фан арт дадено? И неам. Си мрзлив си бил, затоа.
Или не си ме сакал доволно, или мрзлив си? На митап имам отидено, онака спонтано. Тебеш чикат от кори, така? Да, само от кори. А ти бе не ша да устари влогови, да. Тоа беше тоа, јас ще го дам. Ништа бе, јас сеќе му дам еден поклон. Не, не, сега ја на тебе ги ти дам, пошто сега ти си влогера. Може, совет, совет. На митап сме му, сега. Да, на митап. Што е идејата? Ада, ти давам нешто? Чекам. Тебе ти давам, ти давам убава енергија. Се ќе ме биде да бидам добар влогер, значи. Да, секогаш што бивало и сега на вистина... Од секогаш ме знае... Да, на делу, иначе ти од секогаш што бивало. Сега моите способности ги знаеш. Ги откриваш, да. На јавност да ги поклонуваш несебично, за да споделиш на секој кој што сака да семе од твојата одбава. Така, да повелиш со мене фикс, брат, малце мускулча направо. Кога сакаш? Со дечко ова, брат. Можеш? Не. Не. Лука! Тука се одбра све, еуфорично, молци прославивме, па се одмарало заморни. Да, уморни смо много. Јала, нека се избори, фљуди, нека кажа шо сага. Но, јако беше... Са, толку и толку. Дечкото ни стана... Си медат, си кркаат на здравје, нека име. Фало је, звото, брат мој, и воденичко. Ке ви се придружимо после, ми е сега ке ве снимамо малце.
Ало, здраво, да прашам автора за Кумано за Скопје, колко сат има? И тако испрати сме от Томке за само што збори с диспетчерко от автобус. Не, диспетчерка. Што е? Па диспетчерка. Диспетчерка е за такси. Брату, Иса ти е, тој су ти диспетчери, брат. Тој кад збориш на телефон, валя или пишете у коментар. Оправете ме, монце, пошто сам... Ако не е лицо справо... Не е спиен. Ајде, на зиро, тој глад го имаш се. Ja sam dišao na provod, potom ideme na... To krus! Koliko je me? Ja. To ba da ti tudriva, budeš pilera ko bota da treš. Ej, ovo! Da ne se vikaš Tomi kako bi se vikaje. Mamo! Kako će se vikat da ne se vikam Tomi? Toma. Trep ili rep? Trap. Ave, ja vam pak mislim ovdje pogajte. Brrr. Jasna stvar, trap. Ti možeš da zboriš sve što sakaš me, ja sam dve klasi bolji od tebe. Ispreke, ja. Dosta, ja. Toliko je dosta, ja. Spratimo full. Ođi mi li. Si ješ od tebe u kumano, ti mi ne pa dobro večer. Da, da. Okej, okay, dobro li veš? Dobro. Ne, lošo, blokov se, blokov se. To mi se svi. To je, to je. E, mi go busot pa se gledam. What's up, my man? Dečko od odluči da mi je pokloni kamerava za, za da imam čisto tak. Mislim, vidi. Lijer. Pa da zemam slijedna ovakva jave, bro. A šo objektiv je vas? Tam 28-70. Pa ništa ove slatne. Da. Jeeej. Jeeej. Blokov štene, da? Tam neko je zubni, jak tam. Daj, da znaš. Da, znam. Vaka, vaka, vaka. Jeeeeee. Nemoj, nemoj da me snimaš, da se nemoj, grea to. Ne vebruj kaj da, nemoj. Ja možem to da te snimam. Ajde da vi se javim više na kraj na vlog, ja se vratim u teto, se naspa, hvala Bogu koliko toliko. Vreme je da prevršujemo vlogov, se nadam deka vi se svidješe. Iskreno ja preubavo si pominav. Екипата ја видовте која беше, како беше, надам дека ви го долови в барем моментот каков ни беше тамо. Иако никогаш нема да знаете, додека не отидете на нешто вакво, не ви треба никој да ви направи да ви е интересно, туку сами си правите да ви е интересно. Ќе гледам поредовно да ви ставам видео од сега, од причина што некако добив желба за снимање, иако не знам колку ќе биде, како ќе биде со видеа, ради што учим школа, се образувам, што да правам. Уживајте од каде и да го гледате видео, значи дали јадете, дали пиете, дали спиете, дали све у веце. Иако не знам зашто би ме гледал у веце, али добро. Добро. Шала на страна. Пала што гледавте видеото уште еднаш. Уживајте. Поздрав.